Добро утро. Во следните минути ќе имате можност да го проследите разговорот со Неда Малеска Сачмароска, која што е извршна директорка на Центарот за управување со промени, а во чија што организација се одржа неодамна и конференција, која што беше насловена од Марш за работнички права до дигитална економија. Добро утро и добро дојдовте во утренски брифинг. Добро утро и добро ве најдов. Интересна беше конференцијата, имаше и повеќе говорнички на оваа конференција. Застапена беше тука, ќе споменеме и првата дама во низино, под низино покровителство и се одржа оваа конференција. Меѓутоа, ајде све од почеток, кои пораки беа испратени и мислите ли дека беа опфатени оние најважни теми кои што однесуваат на жените? Ви благодарам на поканата и би сакала најнапред да ви кажам како се инспириравме да ја организираме оваа конференција под покровителство на сопругата на председателот Пендаровски, имено со насловот кој што е прилично атрактивен и вели од Марш за работнички права до дигитална економија. А практично соочени со последиците на кризата, на ковид кризата, за која што и сега говорниците говореа, и со последиците на руско-украинската војна, сметаме дека влијанието врз нашата економија е веќе и така силно, економијата ни е кревка и истоштена и дека мораме да бараме нови модалитети за пласман на производите. А дигиталната економија е една нова и неистражена сосема кајна сфера, не толку актуелна. Потаму симболично сакавме да ја покажаме и вечната борба на жените за од социјални, економски и политички права до денес, до можностите кои што ги нуди дигиталната економија и како и на кој начин можеме да го потикнеме женското предприемништво, да ги потикнеме жените да се вклучат во економијата и на тој начин, на некој начин да ги сузбиеме последиците од оваа криза. Зошто велам конкретно жените? Не само заради нашиот мандат во насока на тоа дека поддржуваме развој на женско предприемништво, туку и заради фактот дека жените се представуваат еден од најголем процент од неактивната популација овде кај нас, значи од оние кои што се неактивни и не бараат работа, околу 64% се жени. Па мислевме дека ова ќе е добар повик на некој начин да ги потикнеме жените се повеќе да се вклучат на пазарот на трудот и да се афирмира овој момент на женско предприемништво, а при тоа да ги искористиме можностите кои што ги нуди оваа дигитална економија, бидејќи доколку тоа не го направиме, ќе заостанеме, ми се чини, со новите трендови кои што се случуваат во светот и околу нас. Меѓутоа, со какви вештини би требало да се стекнат жените за да можат да бидат конкурентни, еве да речеме, токму на оваа сфера? Точно тоа е еден од најголемите проблеми и од тука и заедно со Министерството за труд и социјална политика сакавме да видиме на кој начин треба и државата да работи во насока и во потик не само на жените во обезбедување на финансиска помош, туку и во зајакнување на нивните дигитални вештини, бидејќи тој дигитален јас кај нас е многу очигледен. Еве можам да ви кажам дека на ниво на дигитална писменост на севкупното население, според делот статистиките на Евростат, Македонија бележи сосема едно ниско ниво, околу 32% од вкупното население дигитално писмено и можете да замислите дека голем број од голем процент од ова што ви го велам отпаѓа на младите луѓе. Визави тоа, да речеме, просекот на Европска унија околу 62% од дигитално писмено население, на Велика Британија, например, 78%. Така да заостануваме во таа сфера и мораме многу да работиме на развој на дигиталните вештини на жените и тоа беа и едни од пораките на учесничките на форумот. Така, на овој форум беше вклучена и Министерката за труд и социјална политика. Ве сега споменавте дека со нив преговарате и разговарате на кој начин би се овозможило. Какви се нејзините согледувања? Да, па Министерството веќе и владата излезе пред некое време со пакет на мерки. Дел од нив се однесуваат на поддршка на компаниите. Министерството за труд и социјална политика има оперативна програма за развој на предприемништво, меѓу кои поддршка на женското предприемништво и ова беше добра можност
јавност, жените да чујат дека овие оперативни мерки ќе се операционализираат во брзо време и дека ќе се даде можност на компаниите да аплицираат за свој за финансиска помош. Овој дел пак од страна на женските предприемачки се смета дека е еден од најважните аспекти, односно финансиска поддршка да почнат свој бизнес или да го да обезбедат раст на постојниот бизнес. Така што има можност да чујат и за мерките кои што сега ќе излезат наскоро и кои што ќе можат да бидат искористени во насока на унапредување на нивните компании. Така, овие мерки кои се ќе може да ги користи? Па сега не можам да зборувам во име на владата, ниту во име на Министерството. Не знам да излезат оперативните програми и ќе можеме да ги видиме, но ќе бидат отворени, ми се чини, за сите компании. Она што ние лобираме е да се формира еден гарантен фонд за жените, бидејќи заради економската зависност и заради тоа што жените во голема мера, кај нас, ако ги видите статистиките, не поседуваат имот. Например, само 13% од жените поседуваат свој имот. Многу е потешко да го стават тој капитал за да можат да отворат бизнес. Затоа она што се залагаме и лобираме е формирање на гарантен фонд каде што под олеснителни околности жените ќе имаат пристап до финансиски фондови, а од друга страна се надеваме институциите, па заедно еве и во овој форум разговаравме на кој начин треба да се подкренат овие дигитални вештини на жените за да обезбедат пласмани во овој виртуелен свет кој што е многу легитимен, многу актуелен и кој што ќе нуди многу можности се повеќе во иднина. Така што овој сегмент, велам, е исто така многу, многу важен. Би ја споминала повторно првата дама, господијата Елизабета Георгиевска, која што во низиното излагање на конференцијата вели дека на вистина жените не само кај нас, туку и во светски рамки се соочуваат со многу кризи. Како да се надминат овие кризи? Па, се соочуваат, односно, жените се први на удар на кризите, зошто се смета дека сиромаштијата е феминизирана, дека најголем дел од жените нели се економски зависни и дека не се вклучени целосно на пазарот на труд, односно е тоа еден неискористен потенцијал на работна сила, кој што е не само заради нив самите, туку и заради целото општество е многу битно да го вклучите во формалната економија. И од тука и сопругата на председателот Пендаровски апелираше да се подкрене овој потенцијал на женско предприемништво, да се афирмира женското предприемништво и на тоа ќе работиме во наредниот период, да се охрабрат жените да се вклучат на пазарот на труд или да отворат свои бизниси и на тој начин да помогнат не само себе си, туку велам и на заедницата и на целокупната економија која што ќе го почувствува ударот за жалот се во ова што се случува во светски рамки. Така, а предходно пак исто така ударот беше почувствуван и поради пандемијата. Сега еве повторно имаме друг вид на криза. Сметате ли дека токму женските бизнеси се најпогодени? Да, велам зашто се најкривки и заради тоа што женските бизнеси најчесто се вклучени, околу 22 до 25% само од компаниите во Македонија се управувани од жени и тоа се најчесто мали и средни предпријатија, односно мали предпријатија. Малите предпријатија се секогаш по да речам ранливи на ваквите големи тектонски пореметувања на пазарите, така што тоа ќе се почувствува и кон нив. Меѓутоа, дигиталната економија, зошто го афирмираме ова прашање, оваа тема се уште кај нас не е толку актуелна. Е трговијата, пласманот на производите, низ тој дигитален, во таа дигитален свет, ако сакате, сфера или пазар, нуди повеќе можности и жените на оваа конференција зборуваа како да се искористат овие можности за да можете да обстанете. Бидејќи ако земете во светски рамки, многу голем број на истражувања покажуваат ако имате дигитални вештини, вие и вашите вработени во компаниите,
значи дека и можете побрзо да се адаптирате на промените кои што настануваат. Така да ова прашање допрва ќе биде, ми се чини, актуелно. Така, ќе требаат ли обуки за оние кои што не посетуваат вакви вештини? Како не? И во таа сфера на иницијативата беше и до Министерството за труд и социјална политика заедно со Министерството за информатичко општество, кои што во минатото дава ваучери за развој на дигиталните вештини за младите, да не ги исклучуваат и жените од тој корпус на да речам, програми кои што се нудат, напротив, да ги охрабрат и оние, не само младите, туку и жени предприемачки кои што сакаат да ги подобрат своите дигитални вештини, својата дигитална писменост, да имаат можност да учествуваат на ваквите програми. Тоа ќе биде многу важно прашање. Така, какви се плановите за следниот период? Во следниот период планираме заедно со сопругата на председателот Пендаровски малку да го прошириме, да ја прошириме нашата мисија од Скопје во регионите. Сакаме да посетиме жени во останатите делови на државата, да ги патиме сите овие пораки и можности за афирмација и развој на женското предприемничество, да се искористи потенцијалот на жените, бидејќи и велам која погледната мапата на тоа каде е најголемиот дел од невработеността, ќе видите дека е тоа сепак во руралните и средини. Се разговараше и на конференцијата како може пласманот на производите, на земјоделските производи да се афирмирани с дигиталниве медиуми. Се разговараше за тоа како може една услуга, ако сакате, или производ кој што жените го изработуваат за најчиски, исто така да го пласирате низ овој дигитален свет и да пробате да се обидете да најдете нови пазари, да ги проширите своите пазари, баш заради тоа што мобилноста е ограничена. Така што се надевам дека ова ќе одекне, дека ќе најде на интерес и дека ќе даде некакви можности бизнисите, женските бизниси да се реструктуираат и да почнат да работат и на овој начин. Нида, јас тука никаде ќе морам да ви заблагодарам за вашето учество во утрински брифинг. Времето предвидено истече. Се надевам дека токму овие теми кои што денеска ги започнавме, ќе продолжиме во следна прилика да ги обработуваме и да зборуваме за важноста од женското предприемничество, меѓутоа и за дигитализацијата. Да, ви благодарам многу и ги поканувам гледачите доколку се заинтересирани да ја посетат нашата Facebook страница, на неа можат да најдат целата конференција снимена, така што ќе можат и подобро да се запознаат со можностите што ги нуди оваа дигитална економија. Така, сигурно ќе искористат оваа можност и благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, ние тука го привршуваме и овој разговор.